Алармантни бројки на пациенти кои изминатиов продолжен празничен викенд побарале помош во итната медицинска служба во Струмица. Грип и симптоми на настинка биле 90% од случаите, велат лекарите. Во една смена дежурен лекар прегледувал и над 400 пациенти. Матичните лекари не работеа, но ниту биле на испомош во итната медицинска помош. Лекарите велат дека и покрај таквите бројки успевале да ја пружат неопходната лекарска заштита за сите кои побарале помош. За време на празниците имавме зголемен обем на работа во итната медицинска помош, односно во дежурната амбуланта. На 1 јануари 2017 година, за 24 часа беа прегледани во дежурната амбуланта над 600 пациенти. За истиот тој период имало точно 24 итни повици. Додека на 2 јануари 2017 година повторно имавме во амбулантата над 600 пациенти со 20 итни повика. На 31 декември минатата година, ноќна смена, после 8 часот вечерта до 8 часот утрото, во амбулантата имало 150 прегледи, така да со такви огромни бројки одамна не сме се сретнале овде во дежурната амбуланта. Имаме навистина зголемен обем на работа. Јас се трудам секогаш на пациентите и да им објаснам, значи да се лекуваат дома со таблетарна терапија, со сирупи, со витаминска терапија, бидејќи за грип и за настинка тоа е терапијата, значи одмарање неколку дена, колку што е можно повеќе витамини, течности. Од Центарот за јавно здравје во Струмица денеска не информираа дека немаат точна бројка колку лица се регистрирани изминатата недела. Немаат податоци поради вчерашниот неработен ден. Официјалните резултати ќе ги имале утре, но велат дека бројот е енормно зголемен за разлика од претходната недела, кога имаше регистрирано само околу 400 лица со грип.